Името го дадовме, ама дивоградбите не ги даваме. Добре дојдовте во Преку Тасевски шоу. Македонио, тешки опинци те газат, и не само опинци, туку и наркодилери, криминалци, тендераши, педераши, и сега сите има да ги ставам преку Тасевски и така добро има да ги испердашам по газето вака, фике, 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 а пердашот почнува сега. Заев беше во Брисел пред некој ден и оттаму ни го порача ова. Споделивме тоа што е реалност, тие го знаат. Дома во Северна Македонија сите етнички заедници сме на иста линија во поглед на заштита на нашиот македонски јазик и македонски идентитет. Сите политички партии, атмосферата е комплетно таа. Дојдовме овде во Брисел, во центарот на Европската Унија, да и кажеме и на Европската комисија дека нашиот македонски јазик и македонски идентитет не се за преговори и треба да бидат тргнати од маса. Опа! Значи, сепак идентитетот бил на масата. Чекај бе, Зоки, па нели не преговарате за идентитетот? Оти за идентитетот не се преговара, така? Па Зоки барем се колнеше во најмилото дека идентитетот е бетон. И од каде дојде сега ова идентитетот на маса? Хм? Или до сега за него преговаравте ќутенката под маса, а од завчера го качивте на маса? Од под маса го извадивте на маса. Го извадивте. Го извадивте на маса. Право на маса го извадивте. Мислам на идентитетот, да не се разбереме погрешно. И, Зоќе, друго што извадивте на маса, мајке? Мислам, каква е таа маса со идентитетот на неа, а? Шведска не е сигурно. Ау, знам бе, Зоки бе. Мора да е масата бугарска. А бугарска маса без луканка не бива. Од тие подолгите луканки. Ама ние изгледа покрај луканката го похапвавме и мачорчета. Фудбалскиот клуб Вардар заврши во Втора лига. Мене ми е чудно како по 4 години на власт на СДС и ДУИ не заврши во албанска или во бугарска лига. Ако се земе предвид дека до премиер е Артанчо, нели, кој е бивши шверцер, кој многу го љуби Вардар, и ако се земе во предвид дека овие од СДС многу љубат сѐ што е македонски бренд, за едно 3 години спремајте се да гледате големо дерби на Четвртата лига Северозапад помеѓу Вардар и Маџари Солидарност. Не постои тој македонски бренд кој тие не можат со заеднички сили да го уништат. Многу се креативни. Уште ако се земе господинот со црвено носе и со презиме ко марка на водка, господинот Чилегов, дека градот Скопје нема пари за Вардар, а има пари за пожарникарски скали на зетот на шефицата на кабинет. Има пари за Дино Мерлин, за 17 фактури за проби, за истите светки за Нова година, за тревник за пасење овци, говеда и друга тревопасна живина на плоштад, за куќа на пингвините, фламингата во кои можеш според цената да го сместиш и цел јужен пол, не е ништо чудно. Ќе го спасуваат брендот. Ма немој, чому бе да го спасуваат? Еве, си ги имаат Шкендија, Шкупи и Струга, Трим Лум, да си ги пратат во Европа. Не дека се тоа лоши клубови, напротив, очигледно лошо е само Вардар да постои, да го нема. Ако го нема Вардар, ја нема ни песната „Ој, Вардаре македонски, ти ја красиш Македонија“, а таа песна треба да се препее. Вака подобро, бутни го Вардар, ја буташ и песната и си ја бутнал и Македонија. Три во едно, грчко фрапе стратегија. За мене, референдумот е најдемократското право на изразување на своето мислење. Затоа и јас на 30 септември ќе излезам, како и сите други, да гласам за својата опција. Излези, гласај и помогни да победи твојата опција. Се јавува и легендата Дарко Панчев, што би рекол Гоце Сипковски. Но сега да видиме што вели Дарко Панчев. Дарко Панчев вели: „Друга песна ќе беше со Вардар ако имавме претседател како Вучиќ.“ Ма, да, бе, така е. Ако имавме претседател како Вучиќ, сега ќе бевме сите вакцинирани, а не да се тресеме кој кивнал и кој прднал. Ако имавме претседател ко Вучиќ, сега ќе пливавме во странски инвестиции, а нас и овие малку ни избегаа. И да имавме претседател ко Вучиќ, Бугарите ќе шептеа тивко, ко шо велат Стружани. Ама Даре, друга песна ќе беше со Вардар и ти ако не ги збрчеше со извршител за твои 40.000 евра од Самсоненко. Лесно е, бе, Даре, цел живот некој да ти ги мести работите. Прво Рингов, па Део Савичевиќ, па Просинечки, па Биниќ, па Пикси, па сите играат за тебе. И на крај Самсоненко. Абе, еднаш ти да наместеше некоја на волеј онака, бе. Барем на својот клуб. Од овие што им местат нон-стоп ни се тури државата. Имаме таков еден готован ко тебе веќе 4 години што му местат и тие ЕУ и амбасадите, ама он за разлика од тебе бе од пола метро гол не може да даде бе. Абе како со две леви нозе. Ама и ти го знаеш сега, да не ти го кажуем. Го поддржа со клипчиња за промена на името. Си ве влече бе некако да си бидете заедно. Се некој друг да ви мести. А вие само голови да давате. Абе, мајстори сте бе. И кеш да си лапате, мислам, што е право, право е. Ти барем погодуеше, што јес, јес, морам да признам, погодуеше, брат. Затоа, Даре, глеј си кафаната, осте го Вардар на патриотите. Тебе ти фали наместо Ч во презимето да имаш Д. То шо мало фали, то девојци среќу квари, вика Вучиќ. Џабе толку голови кога како крава го шутна млекото, бе. Немаш срце, бе, Даре, за Македонија. Извини, брат. А за Вардар? Е, за Вардар ќе се погрижат некои нови генерации. Ој, Вардаре македонски, ти ја красиш Македонија. Леле, како сум се најажил, луѓе. Значи, не можам повеќе. Абе, морам. Малку упростено до душа, зашто многу чуден народ живее овде. Но, да се вратам назад едно 70 години. Значи, кога евреите бегаа од нацистите, палестинците на нивната територија им ги отворија широко вратите и им понудија засолниште. Арно, ама по формирањето на Израел во 1948 година, овие израелци, бе, почнаа да ги бркаат палестинците од нивните домови, нели, и тоа под патронат на САД и Британија. Значи, САД и Британија вака ги тапка по рамето, бркај тоа, бркај тоа. Оние кои ги примија дома евреите, значи мораа да заминат, да ги напуштат своите вековни огништа. Е сега, повод за она што се случува деновиве во Газа беше одлуката на израелските власти да се иселат многу палестински семејства од нивните домови некаде околу пред 3 недели. И нормално, луѓето се побунија, па никој неќе дома да ти влезе војска и да ти каже: „Види, абе, собере парталите и барај си чаре негде, ој си на друго место.“ И нормално се побунија. Е, ама потоа израелците им влегоа во џамијата со војска, со шок бомби, со гумени куршуми и замислете, пред Рамазан, најголемиот муслимански празник. А за цело ова време, замислете, западните медиуми кукавички беа на страната на Израел и се обидуваа конфликтот да го прикажат како судир на две страни кои се подеднакво виновни и подеднакво моќни. Лага, ноторна лага, шарена лага, подла лага, зашто фактите говорат нешто друго. Глуп да си ќе сватиш дека Палестина е шака јада и мизерија, а Израел е светска велесила. Го знаеме тоа сите. Израел има толку нуклеарки што може, доколку ги лансира 500 пати, да ја уништи целата земја. А палестинците, од друга страна, се затворени практично во логор, кој го викаат Газа. Абе, гулаби за одстрел. И тие гулаби, замислете, според западните медиуми и финиот европејски свет, израснат од просветителството и ренесансата, за нив тие гулаби се терористи. Да, секој кој нема сила да се спротистави на посилниот, посегнува кон герила и тероризам. Не значи ако си слаб дека треба да трпиш и да се бориш со мирни средства. Еден беше Ганди, ама зад Ганди имаше милиарда индуси. Нема играње клик-клак со милиарда индуси. А палестинците се малку, затоа што повеќето се раселени за овие 70 години. А баш од друга страна, па и овие арапиве многу се раскарани, бе. Абе, како рогови у вреќа. А сепак, некој да ги слуша американциве и западниве медиуми ќе помисли дека Палестина е таа која што го окупирала Израел. А Израел до сега изминативе децении барем 100 пати го има минирано мировниот процес. Абе, едноставно не сакаат безусловно да им дадат независна држава на палестинците. Стварно немам сила да одам во детали и не вреди ова да го кажувам на овој начин и вака, затоа што со овој наш народ нема разбирачка. Ми пишуваат во инбокс и ме прашуваат кој ме плаќал и дали сум сечен. Е па сега ќе им одговорам, еве, Хамас ме плаќа да ја бранам Палестина и да, сечен сум. Ме сечеа на три места, на три парчиња по 15 сантима, значи од денес сум и легитимна мета на Мосад. Е сега, некој ми напишал во инбокс: „Абе, не се секирај, и евреите се сечени.“ Па знам дека се сечени, бе, така. Па сите сме исти тука, сите сме сечени. Ама што има врска, прекинете ја војната. Гинат деца, гинат невини луѓе. Па после тоа нека заврши војната, па после ќе мериме кој е посечен, а кој е просечен. Според министерката за образование Мила од Финска, сме немале турско ропство. Не смее веќе на учениците да им се зборува за турско ропство, зашто немало такво нешто. Не постоело такво нешто. Па тоа го измислиле овие небричениве комитите и овие бричениве комунистиве. Е, тешко на вас, даскаливе со мило од Финска. Какво турско ропство, какви бакрачи? Едноставно, од тоа што им било досадно, им прднало на османлиите да дојдат овде и да останат едно пет века. Тие сакале и побрзо да си се вратат, ама кога веќе заседнале, после ги мрзело да станат, да си одат, и башка и климата им одговарала, и момите македонки до душа им одговарале. Немојте случајно на вам даскалите да ви се испушти пред учениците дека Осман бек онака силеџиски ја грабнал Цвета и на сила ја однел во Сараево. Па Боже пази, Боже пази! Па не ја грабнал тој на сила. Па таа самата му отишла на кафе. Прво на кафе, а после на мафе. Е, ко стигнале до мафето, Цвета му зела невиност на Осман бек, ама не обратно. Оти Осман бек бил срамежлив дечко, малку геј-френдли. Ама грабање и силеџиство од негова страна немало. Цвета него го грабнала. Тоа е дозволено за Мила од Финска и низините NGO другарчиња, кога жената сама одлучува со кого ќе пие кафе и со кого ќе прави мафе. А не смее таа да биде грабната и силувана. Обратно, таа треба да граба и да силува. Тоа е во духот на новото време и новата историја што ја пишува Мила. Значи, нема турско ропство, нема јаничари, нема данок во крв, нема грабање млади моми македонки. Сето тоа е измислица на небричени, небањати војводи, хомофоби и женомрсци. Тоа Илинденското востание комитите го кренале не за да се ослободат од Турците османли, зашто не биле ни заробени од нив, туку го кренале да се побунат против момите македонки кои сами оделе кај беговите на кафе со мафе, а нив како комити не ги канеле, дека се небричени и небањати. Па кој сака бе со бричени и небањати? Смрди труе! Скопје подитно треба да се побратими со Газа. И во Скопје исто се пука ко таму. Тој дел преку мостот на Вардар можеме да го викаме Скопска Газа на Галено. Е, во Скопска Газа пред некој ден пак запеа калашникови. Имаше и мртви, до душа, излезе дека еден од унесреќените во престрелката да ти имал дебело досие во полиција, ама и тоа, туку имал и албум со сликички од високи функционери. Да ви кажам, ќе ме зачудеше да не е сликан со нив. Денес е најтешко да најдеш голем наркодилер, криминалец или платен убиец, нели европски, кој се нема сликано со нашиве министри и со премиерот. Абе, не постои бандит од европскиот подземен крем кој нема направено селфи со нашиве. Ете го и тој Пекер, еден од шефовите на турската мафија. Замислете, еј, цела Турција го бара низ цел свет, а тој се пофали дека се криел кај Заев дома. Е, ај сеа, абе да се крстиш со две раце, прво со лева па со десна. Абе бил кај него да го проба ајварот, бе, не за друго. Е, како после бе деа да те остави сам да ги апсиш дилерите во сопствената држава? Это невозможно, што би рекол Путин. Деа ајвар не јаде, бе, луѓе. Да ви каже сега дедо. Ја знаете онаа познатата реченица од сите приказни за мали деца, кога на крајот се вели: „И така принцот и принцезата си живеа среќно до крајот на животот.“ Па бидејќи и овој наш живот е бајка, прекрасен, љубав, полн со ликови како од приказните, нормално, тука не исклучувајќи ги вештерките, монструмите, змеовите, канибалите, бабарогите и другите битанги, нели, како од приказните, би било интересно како би звучеле краевите на приказните за нашите познати политичари. Еве, на пример, за Зоки, таа би завршувала вака: „И така Зоки си лажеше среќно до крајот на својот живот.“ За Шилегов, на пример, би завршила вака: „И така си пиеше среќно до крајот на животот.“ За Оливер Спасовски, на пример, би завршила вака: „И така Оливер среќно си издаваше пасоши на наркодилери до крајот на животот.“ За Али Ахмети: „И така си живееше среќно во власта до крајот на животот, а и потоа во другиот живот.“ За Мицковски би звучел крајот вака: „И така си калкулираше среќно до крајот на својот живот.“ За Зијадин Села: „И така си дремеше во опозиција среќно до крајот на животот.“ За Пендаровски: „И така љубави наш се отсели и живееше среќно до крајот на својот живот, иако беше бивши претседател, но беше среќен зашто чуваше стока.“ За Апасиев: „И така среќно се возеше во Алфа Ромео до крајот на животот, и бесеше и стрелаше като Робеспиер. За една амбасада вака би завршила приказната. И така, од таа амбасада си не дупеа среќно до крајот на животот, нормално додека постоеше земјата. За ЕУ, и така и тие си не дупеа среќно до крајот на своето постоење, што значи сепак не го јадевме многу. За Бугарија. И така мислеа Бугарите дека не дупат среќно, додека не остана ни еден Бугарин, зашто ние ги фативме на кондиција. И за Македонците. И така си се дупевме среќно у мозок и на други места едни на други, додека од газ не ни влезе во глава, ама тогаш беше доцна, немаше ништо на земјата, астероидот само што беше мавнал и не остана ништо. И еве една позитивна за крај. За македонската фудбалска репрезентација, бајката би завршила вака. И си живеа среќно до крајот на животот, знаејќи дека веќе никој никогаш не ја победил Германија дома. А сега, против хипертензија, малку поезија за добра ноќ. Ко ќе паднеме од власт. Ко ќе паднеме од власт, никој нема да ни пушта пораки за Нова година. Ко ќе паднеме од власт, месарот наместо телешко ќе ни спакува говедско. Ко ќе паднеме од власт, на улица ќе бегаат од нас како од мрднати. Ко ќе паднеме од власт, ќе не гледаат ко шугави или дртнати. Ко ќе паднеме од власт, конобарите ќе ни плукаат во салатата и ќе ни се мочаат во жтата. Ко ќе паднеме од власт, на регистрација никој нема да забележи дека не ни кочи колата. Ко ќе паднеме од власт, никој ќе нема цигари да ни донесе. Жените ќе не остават, децата ќе не заборават, комшиите од нас ќе бегаат кога ќе паднеме од власт. Кога ќе паднеме од власт, нема да имаме џандари, нема да имаме судии, нема да имаме криминалци да не чуваат, да се сликаат со нас, како кога бевме на власт. И сите ќе сакаат да не напупат ко ќе паднеме од власт, ќе сакаат да ни го бапнат со сласт, да ни ги земат парите и швалерките, да ни ги конфискуваат зградите, да ни ги соблечат тренерките, пантолоните, гаќите, да ни се иживуваат силно, ко шо се иживувавме ние. Сите ќе сакаат, да, но кога ќе паднеме од власт, ќе биде грз преку глава. Ќе викаме: „Кале, не не давај“, а на Кале Стојко не му чуе. Земаат ново дете маме да ни расплаче, да не тепа, а да не ни дава да плачеме, ко ќе паднеме од власт. А ќе паднеме од власт, зашто власта не е наша крава, зашто народ зима и народ ја дава, зашто куче машто јаде, на крај стапот го јаде, така тоа бива, кога голем залет земаш, а кратка писта имаш. Кога ќе паднеме од власт, е, колку заебано ќе биде. Одјава. Навистина ми е сега преку Тасевски. Ајде сите на спиење и сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате.